Почитувани, после изјавите кои за медиумите ги даде господинот Талески, стана јасно дека вчера не видовме градоначалник, туку уплашен, нервозен и конфузен човек. Употреби многу погрдни зборови, жаргони, како безнадежни, шпекуланти и манипуланти. Зборови со кои ги навреди своите сограѓани, што не му доликува на функцијата која ја има. И само потврди дека Битола не заслужува да има ваков градоначалник. Но ние ќе му простиме. Вчера Талески не само што не ја расчисти маглата околу висината на буџетот на општина Битола, туку ја направи уште погуста. Воочи е некако да се извади од лавиринтот во кој самиот се вовлече. Но не успеа. Се сплетка, зборуваше многу, но ништо не кажа. Затоа ние повторно ќе го прашаме. Каде во овие 8 години се потрошија околу 200 милиони евра народни пари? И зошто покрај буџет од близу 25 милиони евра, само за оваа година, дозволи општина Битола да има долгови? Господине Талески, колкав е вкупниот долг на општина Битола? Ние не веруваме дека Талески ќе собере храброст искрено да одговори на овие прашања. Но затоа, почитувани сограѓани, ние ќе го сториме тоа во март. Откако ќе ја добиеме вашата доверба, со стручна независна ревизија, точно ќе ви кажеме каде Талески ги потроши вашите пари.